Промените на генерациите налагаат и промени на образовниот систем. ЛИД, преку своите програми за наставници, ги јакне нивните капацитети за користење на нови, интерактивни методи и техники на предавање, користење на дигитални алатки во настава, како и за креирање на активности кои се наменети за средношколците, бидејќи развојот на наставниците придонесува кон развој на младите и на целото општество. Креативно, корисно време и возбудливо. Во однос на неформалното образование и начинот на комуникација, тоа за мене беа некои новини кои што ми помогнаа во одржување на наставниот час. Промените почнуваат од нас самите. Ако сакаме да смениме нешто овде, треба да се запрашаме што можеме ние да сториме околу тоа. Со тоа да дојдеме до едно посовремено образование и поквалитетно. Првата работа на која што помислувам секогаш кога ќе помислам на ЛИД, тоа е на позитивна енергија. Обуките беа премногу важни за мене. Многу ми се допаднаа, бидејќи не научија на нешто сосема ново, во која насока треба да се движи неформалното образование, за да може учениците да дадат максимален придонес во делот на наставата, но и надвор од неа. Младите поминуваат најмалку 12 години низ образовниот систем, но сепак неретко имаат недостиг на вештини кои им се потребни во животот. Затоа, во ЛИД креираме едукациски програми наменети за млади, преку кои ги јакнеме нивните животни, но и професионални вештини, ги поттикнуваме да бидат активни во заедницата, но и ја поттикнуваме нивната самосвест и одговорност кон општеството, бидејќи младите се тие кои ги носат промените. Училишто за животни вештини ми овозможи да се стекнам со вештини кои што не ги научив во школа, исто така да стекнам работно искуство со тоа што сум дел од тимот на ЛИД. Во процесот на зајакнување на ученичката заедница, јас и моите соученици научивме која е вистинската улога на училишната заедница во нашите школи и исто така научивме како нашите соученици да ги мотивираме и да ги вклучиме во процесот на донесување одлуки во нашите училишта. Преку проектот „Случи се за промена“ ја научив важноста на младинскиот активизам и промените што можам да ги правам како средношколец, па затоа сега имаме нашата иницијатива Шер, која сѐ уште е активна. Кога би можела да им се обратам на сите млади во Македонија, би им рекла целосно да ги искористат можностите кои им се нудат и дека треба да сфатат дека никогаш не се премногу мали за да направат големи промени.